почитувани, на 19 март во среда, во Домот на културата Марко Цепенков, со почеток од 20 часот, театарската група Хумористика со гордост ви ја најавува премиерата на најновата урнебесна комедија «Смешна страна на историјата». Не дозволувајте да ви раскажуваат, дојдете и погледнете го со своји очи најголемото театарско шоу. Влезници во предпродажба можете да си обезбедите во канцелариите на Креативити, стара општинска зграда, соба број 64.